Ceo svet je bio tvoj, mili moj, a ja sam svoja ostala. Sve što imaš neka ti, ja ću samo nestati. Volela te, al ću prestati. Ja mogu. Сања, те фативме пред настап, фала ти што одвои време за Ексклузив. Дали гледаш Ексклузив? Па да, гледам, гледам. Нешто се кружи за мене, некои неточни информации. Значи, мене моментално ме направивте Рамбо у државата. Јас сите Дечковци ги истепав, завршив у затвор. Значи, тоа се некои, не знам, за мене, како да ги наречам, глупости. Трачеви. Ова не е точно. А трачеви се некогаш добри, некогаш лоши. Да, па како викат, дали лошо или добро, нели, демек се збори. Ама у принцип јас не сакам да се зборат некои неточни информации за мене. Велиш дека нема ништо вистина во тоа што го напишано. Па нема вистина ништо. Ја ниту мускули имам да се тепам со мажите, ниту у затвор да завршувам, не знам јас, ме направивте стварно Роки. Вака добро изгледаш за борец, за кикбоксер. Не, јас сум многу нежна жена у принцип. Да? Да. Да. Да, значи, јас мислам дека ова е втор трач кој ми го вадите со тепачки, со такви работи. Првиот беше со Мартин Блажевски, дека сум го истепал. Тој преживеа, да, овај некој си друг у затвор има завршено, па и јас со него. Значи, нема врска, јас сум во Македонија моментално, не сум била во затвор. Не. Моментално не е хит тема број еден во држава враќањето на Груевски. Што би му подарила ако ќе го видиш во затвор? Па јас мислам дека вие по неговите стапки тргнувате, дека сега сите вака ги затвараат, па чекај сега и Барби ќе ја затвориме, ќе ја пикнеме во затвор. Мислам стварно не убаво. Што би му купила на Груевски ако го посетиш во затвор? Уф, не знам што би му купила. Па ако пуши ќе му купам цигари, едно виски. Има ли работа во Македонија? Има, да. Да, за тебе велат моментално дека си број еден во држава за ноќни свирки. А кажи ми, Ти благодарам. Така светски звезди кои доаѓаат го собираат кајмакот, но меѓутоа зашто Барби не оди во Србија? Барби беше во Србија. Да? Па да, сакав тоа сега да го искоментирам, мене ме боли тоа што еве вакви трачови измислувате за дека за Барби завршила у затвор, дека Барби го истепала Мартин Блажевски и ред други работи. Ме боли тоа што не објавувате дека сум била у Гранд, дека сум инвестирала таму, дека сум направила песни со врвни композитори, значи со Бане Опачич, со Стева Симоновиќ. Тоа го немаме никаде, не се спомнува, не се кажува, се прават некои трачеви само и само да се крева фама и да луѓето мислат стварно дека е така. Па сакаш верувај, сакаш не, мене газдиве денеска ме бараа и дали е тоа вистина, дали ќе се појави Барби на настан. Ај ме страв дека нема да дојдеш. Па мисла дека сум во затвор. Добро, ама така се создаваат звезди, Барби, мора да признаеш. Да, ама не сакам јас, немам таков карактер јас за такви трачеви. Добро, ти рече дека си фина и нежна жена. Па да, па сум, да. Не си тепач. Не. Тоа го демантиравме. Немам никој тепано. Така. Момче? Момче, момче, момче. Па не, како да си фатам момче, сите сега се плашат да не ги тепам. Како сега момче да си фатам, кажи ми? Па вака ќе ми истепа сега ќе викат. Добро, знаеш ли карате? Па јас да ти кажам, после овие трачеви нешто размислувам да се запишам, нешто бокс, ово, оно, да. Добро. Ходам градом као Рамбо. Ти благодарам што беше гостинка во Ексклузив. Иначе новата фотосесија ти е врв, ние ја објавивме. Чекаме уште една која ќе напише Табанов и ќе дојдеме да снимаме. Важи, нема проблем, фала на поканата и ќе ве замолам да не ширите лажни трачеви за мене. Ве молам. Јас сум Сања Барби, вие гледате Ексклузив на Еден ТВ.